Продолжуваат засилените акциски контроли од страна на секторот за внатрешни работи Штип. Во последната спроведена ваква контрола се казнуваа возачи кои возат брзо, казни се пишуваа за прекршоците кои ги прават возачите на мотоцикли. Меѓутоа, најмногу санкции се напишаа за возење без возачка дозвола. Имено на 25 октомври 2021 година, на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип спроведена е акциска контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од дозволената. Од извршената контрола било констатирано дека 14 возачи ја пречекориле брзината на движење, од кои 12 во населено место и 2 надвор од населено место. Сите биле соодветно санкционирани. Истиот ден во периодот од 10 до 16 часот на подрачјето на СВР Штип била спроведена акциска контрола за прекршоци кои ги прават возачите на мотоцикли во сообраќајот. За време на акциската контрола биле констатирани 5 прекршоци и сите биле соодветно санкционирани. Санкционирани биле и 24 други видови на прекршоци, од кои 17 за управување возило без возачка дозвола, 3 за нерегистрирано возило, 2 за технички неисправно возило и 2 за управување возило под дејство на алкохол. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од секторот за внатрешни работи Штип. Истовремено апелираат возачите и сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел побезбедни патишта во државата.